Значи, денеска сме тука да славиме 10 години од Порталп. Тоа ќе го славиме со нашите панелисти, со нашите млади, кои ќе учествуваат за да ги дават нивните визии за тоа како треба да изгледа Македонија во блиската иднина. Тоа е многу битно да зборуваме за иднината заедно, затоа што треба да градиме едно општество која ќе има европски вредности и која ќе биде сложна и со визија напред за да постигнеме нешто заедно. Нашите колумнисти кои се експертни, познаени со години, имаат искуство како професори и други експертски знаења, тие ќе зборат за тоа каква е нивната визија, како ја гледаат Македонија, како треба да изгледа според нивната визија тоа што нашето општество. А од друга страна, исто битно е многу да и младите да бидат вклучени. Тука се нашите новинари, исто така и активисти млади кои ќе ја дават нивната визија, затоа што тие се иднината и тие, од нив се очекува да го изградиме ова општество заедно. Секако, медиумите дека се многу важен дел од развојот на демократијата, тие се, нели, еден столб од демократијата и во Македонија медиумите придонесуваат за да се гради ова демократско општество. Нормално дека има и многу предизвици, има и многу, особено кога се зборува за онлайн медиумите, има и проблеми од видот на дезинформации и неквалитетни информации, но секако гледано од поголема видна точка, би кажала дека сите заедно помагаат да се гради едно демократско општество.